Марија Николова, втора година, правен факултет, правни студии. Со воодушевување ја гледам јустиција. Ах, и завидувам. Толку само недостижно изгледа. Во едната рака терзија со два кантари, во другата меч што чинам ќе прободе некого в гради. Неправедниот или може би ќе залута во нејзе. Возвишена е, макар што има превес на очите. Толку сме недостојни за неа, што не сака ни да не погледне. Терзијата, место да биде мерило за вредности, се повеќе и натежнува од бомбониерите и символичните подароци во фиоките на судиите и административците, а може би и од платите на пратениците. Заборавивме дека ние нејзе треба да и се подчиниме. Јустиција ги штити чесните и праведните. Тоа не им одговара на нашиве, кои повеќе ги љубат парите, отколку правдата. Посилно стегнете и го превезот. Повеќе сакаа да имаат високи функции, отколку мирна совест. И секако, подобро да си го вработиш своето, отколку тугинчето кое со ногти гребело за да успее. За среќата на своето, сруши му ги врзглава и трудот, и надежите. Па ќе се спакува и ќе си замине, далеко од дома. Не се ни обидовме да се спознаеме себе си, како што не подучи Сократ. Така ослободувајки се од заблудите и признавајки си дека нашето незнаење е поголемо од нашето знаење, да дојдеме до чисти позиции, а врвна цел да ни биде вистината за тоа кој на вистина сме, а не орле зорле да бидеме она за што не сме кадарни. Ама тогаш нема да може да се положи правосуден пред да се одбрани дипломска. Според Платон, со државата треба да управуваат најмудрите, филозофите, а со Република Македонија управуваат најмудрите за криминал и најнеписмените за правда. Живееме во општество во кое сите сме имуни на амбиции, а правдата е поим што е застапен само во книгите на надежните студенти по право. Никако да почне да функционира во пракса, па сите да ја почувствуваме. Додека се уште сте во мајчините утроби, зар треба да ви вбризгаме хормон за вродено чувство за правда? Ви се лизга правдата, недостојници! Смачено ни е на сите! Смачено ми е да гледам како млади правници себе си се гледале во странство. Студиравте право за туѓи држави да оправате додека ваша вагније. Затоа овде се татините керкички и синчиња. Мама ќе ги подучи, тато ќе ги намести. Оп, дупка во законот, ќе ја пополни со парички. Така ли ќе се богатите? Па и бесрам. Живееме. Сите ние овде за прв пат со кислород ги наполнивме белите дробови и го почувствувавме животот со првиот плач. Во оваа држава праведни ќе бидеме кога ќе им станеме кошмар на оние кои се којдневно со своите скандали и плукања по правосудството одново во глава ни го раѓаат прашањето: ќе успеам ли јас овде? Не знам. Ете, јас не знам дали ќе работам како правник или нешто трето. Ама едно знам. Знам дека секогаш и секаде во мене ќе ја носам правдата и никогаш нема да подклекнам пред неправдата. Ке умрам, ама ке бидам праведна, зашто да си праведен значи да си човек. Да бидеме ние спас за обесправените и надеж за немокните. Да бидеме ние победата на демократијата, бидејќи ова сега не е демократија. Ни пропагираа демократија, а додадоа придавка пред името на нашата Македонија, подгазувајќи ја волјата на народот. Тоа ли е демократија? Ова ли е правда, измачен народе мој? Ама нека. Надежта за неа одново и одново ќе се раѓа. Мил ми е Платон, но помила ми е вистината. А најмила ми е правдата. Ви благодарам.